се наоѓаме на улицата Кочо Рацин во Велес. По ова сокаче, рече си 20-тина години, поминува Ангел Киров, еден од најистакнатите волонтери на Црвениот крст во Велес. Денеска сме овде за да ја слушнеме неговата приказна. Приказна во Црвениот крст е класична приказна на човек корисник на услугите во Црвениот крст, преобразен во човек кој што дава услуги во Црвениот крст. Како тоа се случи? Имено кога бе во четврто одделение, тогашната моја учителка Олга Трчкова издействува гратис да одам на зимување во Мавров. Меѓутоа, бидејќи јас потекнувам од многодетно семејство, а знаете, многодетните семејства повеќе нема отколку што има, се појави проблемот на мојата облека. Се појави проблемот како јас да одам во тенка, лесна облека на тој снег. Тогаш таа донесе едно капуче и тогаш едни гумени чизми. И ми кажа, ова ти е подарок од Црвениот крст за да можеш да одиш на зимувањето во Мавров. Имаше ли ти претходно представа што е тоа Црвен крст? Не, никаква представа. Никаква представа. Ми се стопли телото кога ги облеков тие работи кои што ги добив од Црвениот крст, но уште повеќе ми се стопли душата. Уште на тие години разбрав дека постојат луѓе кои што се грижат за луѓето кои што имаат некаков проблем во животот. Подоцна веќе во 8-мо одделение, мојата приказна во Црвениот крст продолжува на едно повисоко ниво. На ниво на добивање обуки за прва помош и учество на надпревари. Сега пак со тогашната наставничка по биологија Васка Коцич успеавме да бидеме прваци на општинско ниво во прва помош, потоа прваци на тогашно републичко ниво и по автоматизам отидовме на сојузен надпревар во Хрватска во Петрова гора. И за секојаш ја се заразив со вирусот на Црвениот крст. Кога преминав во своето образование во Скопје, во средно училиште, го понесов со себе и вирусот на Црвениот крст, идејата за Црвениот крст. И таму во средното училиште ја формирав младинската организација на Црвениот крст. Подоцна веќе и на факултетот и така натаму. Но поинтензивно во Црвениот крст јас сум од 2000-та година. Значи веќе 14-15 години да речеме. Така, но и не заборави добрината која што ти ја направи од никако. Да, не ја заборавив и токму затоа велам дека јас сум човек кој што веќе сега е во позиција тој да дава услуги на вурнелабилните групи, на луѓето на кои што им треба помош. Како тоа го правам? Јас работам во образованието. Не можам многу да извојувам од мојата скромна плата, нели за да, меѓутоа давам со својот волонтерски труд. И токму тоа вие што кажавте, веќе 20-тина години наназад, а поинтензивно ви велам од 2000-та година, јас по вас окаче, барем три пати во неделата доаѓам и ги ставам своите услуги, своите знаења на Црвениот, на општинската организација на Црвениот. И денеска ќе волонтираме? И денеска ќе волонтираме. Ангел, во твојот волонтерски стаж во Црвениот крст си вклучен на многу проекти, но дисеминацијата е можеби оној центар. Е малку да објасниме што значи тоа дисеминација и како се вклучен во целиот тој процес. Така. Дисеминацијата е една од клучните активности на Црвениот крст, воопшто на светско ниво. Кај нас во Република Македонија, ние дисеминаторите имаме задача да ги промовираме. Самиот збор дисеминација значи расејување на знаењето за нешто. Во конкретниот случај, ние дисеминаторите ги расејуваме знаењата, ги промовираме принципите, историјатот, амблемите
и организационната поставеност на Црвениот крст. Како го правиме тоа? Го правиме со дисеминацијски сесии на најразлични целни групи, на најразлични категории на луѓе, на ученици од основно училиште, на ученици од средно училиште, во факултетите, во институциите на државата и така натаму. Затоа што сакам да ви кажам, дека едно од целите на дисеминацијата е не само да го промовира Црвениот крст, туку и структурите во државата да бидат постојано запознати со Женевските конвенции, кои што се иманентно уште ги викаат и конвенции на Црвениот крст. Зошто е тоа потребно? Ќе ви кажам, затоа еве во конкретниот случај јас сум председател на комисијата за дисеминација општинската организација на Црвениот крст и сум дисеминатор по меѓународно хуманитарно право. Правниците знаат што тоа значи, меѓутоа другите граѓани за да им биде појасно. Тоа се корпус од прописи кои што стапуваат на сила во услови кога една држава е во конфликт или е во војна, односно е во вооружен судир. Се до тогаш во таа држава си вадат правилата, односно законите кои што си ги има таа држава. Значи, кога сте прифатени? Колку е тешко или колку е лесно да го пренесете вашето знаење и овие женевски конвенции на целните групи? Колку е тешко? Секако ние нашите дисеминацијски сесии ги прилагодуваме спрема возрастните групи на кои што им приоѓаме, нели? Според нивната образовна структура, старосна структура и така натаму, нели? Секако, ние тоа го правиме на еден интерактивен начин, интересен начин, преку видеослайдови, преку презентации со стрипови, интерактивно, во секој случај, се со цел полесно да придеме до луѓето. Дали успеаме да придеме? Убедени сме дека успеаме да придеме, затоа што на полето на дисеминацијата постигнуваме исклучително добри резултати. Така, колку ви е згуснат распоредот во еден месец или во една година? Така. Имате ли често вакви сесии? Вакви сесии ние сме, значи, еве, пред мене стои годишниот план за работа на дисеминаторот. Секој дисеминатор во нашата општинска организација и воопшто во Црвениот крст во Република Македонија должен да изготви ваков годишен план за работа. Зависи од дисеминаторот колку тоа ќе биде често. Јас тоа го правам често. И можам да кажам и другите дисеминатори дека тоа го правиме често. Сакам да истакнам дека ние во нашата општинска организација, во општинската организација во Велес, имаме неколку изворно наши начини на кои што приоѓаме кон луѓето. Едни од тоа е фона врсничка едукација, што ја викаме. Најпрви ние, возрастните, како дисеминатори, обучуваме група на млади луѓе за принципите, за историјатот на Црвениот крст и така натаму, нели? А подоцна тие одат во основните училишта, бидејќи младите луѓе се поприфатени отколку ние возрастните, и така уште во најмалата возраст успеваме со дисеминација да влеземе во училиштата. Има ли добра реакција ве конкретно од училиштата, од институциите, ве прифаќаат ли? Бараат ли да ги имате овие предавања? И морам да кажам, и за тоа со тоа сум горд и сакам и сега да искористам приликата и јавно да се заблагодарам со училиштата, а и со другите институции во општината, имаме исклучително добра соработка. И сме добро прифатени. Вратите ни се секогаш отворени. И не само што тие прифаќаат ние да одржуваме дисеминацијски сесии таму, туку и ни помагаат со определени материјали. И за тоа пак ќе кажам, ние сме благодарни. Може би е потребно да се подобри соработката со корпоративниот сектор, со стопанството. Таму сметаме дека се уште немаме активности какви што ние би сакале да ги имаме. Значи, освен дисеминацијата, вие како волонтер сте вклучено, предпоставам, во многу други проекти, ако може да ги наброиме, и во кое вашето ниво на вклучено во сите тие работи? Јас, покрај тоа што сум дисеминатор по меѓународно хуманитарно право, со сертификат, ели, сум истовремен инструктор во еден програм во Црвениот крст на Република Македонија, кој што се вика Црвениот крст во акција, промоција на хумани вредности. Зошто посебно го истакнувам ова? Заради тоа што овој програм е една извонредно ефикасна, прекрасна алатка за привлекување млади волонтери во Црвениот крст. И токму тука јас ги постигнав најголемите резултати. И благодарение на таа моја работа, јас сега сум и инструктор. Значи, не само во својата општинска организација, туку на територијата на цела Република Македонија. Тоа почнав да го правам уште од 2004 година. Благодарение на таквата активност,
Денес во сите општински организации во Црвениот крст на Република Македонија има клубови на млади. Тоа го направивме всушност преку тој програм. Токму тоа сакам да ја кажам, а посебно клубот на млади на општинската организација во Велес е посебно активна. Учествувајќи во тој програм, а тој всушност е програм во кој што ги инструираме младите луѓе да ги препознаат потребите на заедницата во која што живеат. Имено, вие млади луѓе ќе сретнете кои што напамет ќе ви кажат што се случува во Либерија, не знам, ќе ви кажат со цунамите во каде беа сега во Индонезија и така натаму. А многу малку знаат дека некоја бабичка две кути погоре има потреба дневно да ѝ се купува леп и млеко. Или неделно да ѝ се купуваат лекарства за притисокот. И ние токму сакавме да ги инструираме нашите младинци да ги препознаваат потребите на локалната заедница. И подоцна кои ќе ги препознаат потребите, да можат директно да влијат, да ја подобра состојбата на таа целна група. Тоа го направивме. Навистина, пак ќе кажам, сум горд што тоа успеавме да го направиме. Нашата општинска организација учествуваше низа години со повеќе квалитетни проекти, затоа што младите, кога тоа ќе го направат, нели, ние ги инструиравме и тоа да го преточат во еден документ, така, во проект, на хартија, на цединја, со видеофилмо, со аудиозаписи, со видеозаписи и така натаму. Подосна тоа инструкторијите што сме на ниво на државата го прегледуваме и ги оценуваме тие проекти. Клубот на млади, младите на Обштинската организација на Велес, минатата година беа најдобри во Република Македонија. Така, тогаш добивте едно признание од нив. Така, на јавна сцена. Да, на јавна сцена. Ве пофалија, ако може нешто повеќе за тоа. Да. Ми се чини дека тоа ќе го паметам дека сум жив. Именно признанието Пехарот ни се доделуваше во салата на Обштината Велес, на Советот на Обштина Велес. Салата преполна. Во првите редови луѓе поканети од јавниот, културниот, политичкиот живот на државата. Председателот на Црвениот крст на Република Македонија, секретарот, генералниот секретар на Црвениот крст на Република Македонија. На бината излегуваат нашите младинци и официјално председателот на Црвениот крст на Република Македонија им го предава пехарот. Координаторот на млади го подигнува високо, а навистина е висок координаторот, навистина е висок, Ангел Роданов, го подигнува високо и кажува: горди сме на ова признание, но немаше да го добиеме ако со нас не беше нашиот идол Чичко Ангел. Во секунда низ главата ми прелета мисла: Господе, зар е можно јас некому да му бидам идол? Ете, тоа ми го овозможи Црвениот крст. Слушајќи ја вака сега и гледајќи ја вашата гордост која што произлегува, кое сега идно, што ќе се случи наредната година? Имате ли обврска да направите уште еден, уште подобар проект? Или наредната година уште подобар проект? Значи, во Црвениот крст е организација која што почива на работата на волонтерите. И секако проектните активности ние што ги правиме се многу значајни. Оно признание што го добивме секој пат представува обврска да биде подобро и подобро, нели? Но Црвениот крст не е само овој програм што ви го кажав. Тој има и други облици на организирање. Здравствено превентивна, социјално хуманитарна, првата помош, крводарителството и така натаму. Значи, наша обврска е постојано да привлекуваме млади луѓе, а тие со својата инвентивност, со својата искреност, со својата првохуманост, се надеваме дека ќе направат нешто подобро, нешто повеќе од она што ние го направиме. Крводарителството може би е работа која што најмногу се поврзува со Црвениот крст, односно прва асоциација на Црвен крст, може би е крводарителството. Вие сигурно се вклучени во тој дел, односно знам дека сте крводарител. Ако може да ни кажете нешто повеќе, вашиот став за крводарителството? Јас сум вклучен без малку во сите сегменти, но реков најмногу во дисеминацијата, бидејќи јас добив врвни обуки токму на полето на дисеминацијата. Јас сум повеќе кратен крводарител на крв. Веќе се движам, веќе одам кон бројката 30, по нашата општинска организација, за ваша информација и за информација на граѓаните на Велес, има луѓе кои што дава повеќе ми на крводарители, кои што имаат на 100 пати дадено крв. А имаме и луѓе кои што имаат дарувано крв и над 180 пати. Така.
Учниците измислиле се, сурогат на се, имитација на се, на крвта сурогат се уште нема. И токму кога крводарителите подаваа својата рака, затоа и велиме подаваат живот. Нашата општинска организација постигнува исклучително добри резултати во крводарителството. И податоците што ги кажуваат нели од Институтот за трансфузиона медицина, кажуваат дека крводарителството толку крвни единици нема да се собираат, ако од зад таквите акции не стои логистичката поддршка на Црвениот крст. И тоа сакам да се знае. Така. Работно сте ангажиран во Мелница. Таму сте можеби и главен представник на Црвениот крст. Така. Какви се таму активностите во тој регион? Јас сум работен во основното училиште Тодор Јане во населба Чашка, во Чашка. Поточно во подрачното училиште во село Мелница. Активностите во село Мелница и воопшто во општината Чашка се на високо ниво. Но веднаш ќе кажам, не е моја заслугата за таквите активности. Најмногу заслугата е на уште 23 други волонтери кои што ги имаме таму, на пример на колешката Цветанка Дјурова и нашиот управител Етем Тировски, таму кои што се исто така волонтери во Црвениот крст и со сето своја душа, со сето своја срце се вклучуваат во активностите. И важиме за прилично добро организирано училиште на тој план. Значи колку е според вас важно волонтерството и она работа со млади, колку го исполнува според вас, колку учеството на младите во Црвениот крст е значено за оваа организација? Волонтерството, јас имам обичај да кажам дека е душа, алфа и омега, почеток и крај на постоењето на оваа организација. Црвениот крст не би бил тоа што е ако ги нема волонтерите. На светско ниво ги има милиони волонтери. Ние во Црвениот крст на Република Македонија имаме некаде околу 2600, не ме држите за збор, активни волонтери кои што веднаш на повик можат да се одзват и да направат определена активност во Црвениот крст. Ние пак во Обштинската организација во Велес ги имаме околу 200. Тоа е респектабилна бројка. Дали е тоа важно, посебно за младите? Секако дека е важно. Имаме обичај во ова време на, како да го наречам, на некакви недоречености, на чудни случувања, често пати да слушнеме, нели, дека овие млади не се добри. Јас жестоко се спротиставувам. Најпрвен се спротиставувам како човек кој што работи со млади. Јас сум се школувал да работам со млади, но уште повеќе се спротиставувам како волонтер во Црвениот крст. Затоа што во Црвениот крст најдов прекрасни младинци на кои што во секој момент можам да се потпрам. И јас постојано кажувам дека младите треба само правилно да се насочат. Јас само ги отворам нивните срца. И таму си наоѓаме богатство. Токму тоа е потребно. А Црвениот крст тоа го прави. И еден податок за тоа колку е значен Црвениот крст. Неодамна, пред 2-3 години, се водеше анкета за довербата на граѓаните на Република Македонија во различните институции. Владини, обштински, образовни, правосудни, извршна власт и така натаму, или невладин сектор. Црвениот крст убедливо ја, беше искажено нели, во таа анкета од граѓаните дека ја ужива најголемата доверба. Над 70% од граѓаните кажа дека најмногу ме веруваат на Црвениот крст. А знаете зашто е тоа така? Заради нас, волонтерите, посебно заради тие млади волонтери, бидејќи тие се лицето на организацијата. Нема активност во која што тие не се вклучени. И јас сум горд што со обуките што јас ги правам со нив, тоа сме го постигнали. Така, забележаме интересен детал кога влеговме во општинската организација. Влеговте се, поздравивте тука со вработените и одма си го влеговте елекот. Така. Тоа е редовна ваша пракса, зашто го правите? Се враќаме на почетокот. Што е дисеминаторот? Дисеминаторот е човек кој што се грижи да го промовира Црвениот крст. Како јас се го промовирам Црвениот крст, ако не го прикажам неговиот амблем. Има ново амблем кој што јас го носам, ново елек или што тој пред мене знамето, има двојна функција. Едната функција е показна, односно кажува дека јас правам нешто за Црвениот крст, и втората функција е во услови на војна, таа е заштитна функција. Нели? Токму затоа, јас како дисеминатор постојано инсистирам и кај другите волонтери тоа да го прават, бидејќи ова е символ за почит.
Симбол кој што не смее туку така да се пренебрегнува. Продолжувате и понатаму да бидете ангажирани од Црвениот крст, нема откажување? Секако. Се додека ме држи здравијето да речам, не сум во некакви многу возрастни години, но сепак сум во повозрастни години, се додека ме држи здравијето, се додека ми дозволуваат околностите, јас своите волонтерски часови ќе му ги подарувам на Црвениот крст. И спомнавте прес, нели кога влегов, дека ме пречека стручен соработник, кој што ја вработен во Црвениот крст, се поздравивме многу срдечно, нели, и сакам уште тоа да го кажам. Јас имам обичај да кажам, нели, дека овие луѓе овде ка се вработени во Обштинската организација, или пак на ниво на централата, на ниво на нашата држава. Меѓутоа, тие се свесни дека нивната работа зависи од нас. И тие со должна почит се однесуваат кон нас. И јас имам обичај да кажам, конкретно за секретарот на Обштинската организација, ти си господин секретар, ама јас сум господин волонтер. И тие тоа го прифаќаат.